Универзитетот ФОН деветта година по ред го спроведува проектот „И во Македонија се може“, каде е во потрага по најдобрите студенти, односно средношколци кои што ќе бидат студенти на нашиот универзитет. За таа цел, оваа година обезбедивме дополнителна поддршка од Фондацијата Цановски и од најдобрите македонски компании, па нудиме проширен проект во кој што имаме неколку квоти на студенти кои што ќе студираат на нашиот универзитет. Првата квота е за најдобрите, за оние кои што имаат 5 просек од средното образование. Тие на предлог на средните училишта до кои што испративме допис, ќе студираат бесплатно на нашиот универзитет. Втората квота е за учениците кои што имаат среден просек од средно образование од 4 до 5 просек. Тие ќе студираат со два пати по 300 евра, односно 600 евра годишно. И трета квота, учениците кои што имаат среден просек од 3 до 4, ќе плаќаат два пати по 400 евра, значи 800 евра во текот на годината, и сите останати кои што се со просек под 3 ќе плаќаат два пати по 500 евра, односно 1000 евра во текот на годината во денарска противредност. Сакаме на овој начин, како општествено одговорна компанија, да одговориме на сите негативни движења во општеството, особено на зголемената сиромаштија во која што се наоѓа нашето општество, и да понудиме да го отвориме нашиот универзитет да биде подостапен до сите оние кои што сакаат елитно образование и услови во кои што студираат нашите студенти. Денеска сте тука во одделението на Универзитетот во Струга, за да директно се запознаете со условите за студирање на нашиот универзитет. Ве поканувам да ги снимите предавањата на ценетиот професор доктор Мирко Трипуновски, декан на Факултетот за економски науки. Ова е комуникација со идни студенти, комуникација која треба да создаде слика дека вие сте ни амбасадори на ФОН. Вие сте дипломати на ФОН. Од вас ќе зависи дали сте задоволни од нас, дали квалитетно ќе го пренесете на своите идни колеги и ако запишете, ако донесете секој по двајца студенти, тогаш вашата диплома ќе биде повредна, вашиот квалитет ќе биде поголем, вашето влијание ќе биде посериозно. Што ветувам јас за тоа? Ветувам дека од вас ќе избереме асистенти, ќе избереме луѓе кои што ќе ја продолжат нашата струка. Ќе помагаме во делот да влезете во системот и на јавните претпријатија и во стопанството. Ќе помагаме во кредитирање, а јас стојам позади таа работа на секој што ќе побара помош од мене во тој правец, да направиме излез и да направиме заедничка соработка. Затоа што без вас ја не би дошол овде да предавам. Не би имало професор, не би имало универзитет. Само студентите ја прават вистинската слика за универзитетот. Вие сте сила која може да побара и разрешување, и усовршување, и зголемување на квалитет, и намалување на стандарди, и затоа искористете го. Ја морам да кажам, овде овие на сите ви предава. Јас сум многу задоволен во делот на маркетинг во втора година. Задоволен сум и од деловно планирање од трета година. Сакам да бидете сите и вие задоволни во тој однос, затоа што почувствувам дека квалитетно ја поставувате задачата, квалитетно го совладувате материјалот, но мошне квалитетно и рационално го пренесувате во тетратките кои ја ги оценувам. И затоа од вас сакам поддршка, од вас сакам директори, менаџери, раководители, министри, професори, асистенти.